Тоа професионално го работиш? Скроз професионално. Не кажува вакви работи? Па, прв пат ми е ова, така да. Ти нема гледано досега во животот? Да. О, значи ќе треба све јас да ти кажам. Тука гледам имаш вулкан, што значи те чека бурен период. Така? Па да. Тука има скала за успех, што значи ќе успееш кај да сакаш. Гледам дека чекаш документи некои. Па да, сакам за виза да пробам за Америка. Овде за негде далеку, пошто има, ајде, гледаш, ова, прелет над, изнад кукавичка ѕвезда. Друго има, осумка ти е важен број. Да, така. Како? На 8.8. сум родена. 8.8.? Да. Значи, август е цел важен. Да, така. Ради Илинден или? Не. Ради Крушевско, добро, 8.8. Тука гледам имаш тркало, возиш то чак? Тротинет. Зато помало е тркалото, ве се гледа. Облаци, да не чекаш документи нешто? Па не. Ќе стигнат и да не чекаш. По македонски пошти, ова 4 до 6 месеци, значи од септември негде очекувај документи. Се викаш некако на W. Па. А, однопаку, ова на М. Да. И на М се презиваш. Да. Гледа, што нема промаши. Значи, ќе одиш на факултет, овде гледам особа со две очи имаш во животот. Две очи. Две. Say what? И еден нос има. Како? И еден нос. Да. Особата. Добро. Гледам, деветка ти е битна во животот, како Да. девети месец. Тоа е за осамостојувањето на Македонија, така? 8 септември. Па, не, само деветка бројка ми. А, деветка. И двојка гледам дека ти е битна. Да. Ајде, видиме. А овде гледам, гледаш ова танц. Како има? Имаш некоја блиска личност? Или ти си на Д, или блиската личност е на Д? Така? Јас сум на Д. Како се викаш? Дарија. Може, мило ми е. Значи, сум професионалец во ова. Сега ќе се запишуваш на факултет, колку што гледам. Да. Така? Имаш план дали тука, дали во странство, не си сигурна, гледам нешто згради, нешто има ко парк овде, го гледаш? Паркот. Тука мојме змијата ќе ја сечиме одма, само треба да ги поместиш едно копче нагоре надолу и да куцниш шест пати во ова, пошто е пластика, за дрво е три, за ова е шест. Сега шест. Сега одма. Една, два, три, четири, пет, шест. Добро, не претераш, ти да не му заводи скроз глата, гледато е човекот сепак. Во Америка гледам исток, запад, Њу Йорк, не, Сан Франциско. Така, негде Лос Анџелес, така. Холивуд, а? Така, да. Тука, значи, тоа е интересен пат, ќе имаш убав пат таму, еве, гледаш како оди нагоре, так, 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 так. Имаш особа со две очи, така? Некоја. И со нос, со две очи особа во животот. Па да, не сум имал со повеќе, извини. Добро, може со помалку, не. Ова кажува тука две очи, плава. Имаш некој на Б во животот? Па Бојан, јас се викам. Тоа више не знам дека се вика Бојан, ова е се презиваш на Н. Тука гледам змија некоја. Треба да се пазиш некој во друштво, малце тука има око свртено наназад, што значи ќе треба да гледаш и назад малце во животот. Да имаш очи напред и назад, да внимаваш на све, тоа може глата да му ја скинеме. Say what? А, ќе му скинам јас глата, само треба да се свртиш се три круга на часовникот како што оди. Clockwise, што би рекле вие младите. Моментов. Сега се свртам. Сега, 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 ова. Нагоре се свртам три пати. Да. Тоа е. Еден. Од другата страна. Не бе, наваму, наваму. А, таму е? Добро. И три. Три, добро, добро. Ете ги три. Готово. На змијата ја избркавме со тајфунот твој. Тоа значи дека се ќе е окей, ќе има некои препреки. Ќе се поменат препреките? Да, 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 да. Ево, тука е чисто, после тоа имаш пат негде. Ќе одиш на одмор? Ќе одам. Каде? Ова не кажува. Италија, не, нема точно. Турција, Грција. Ќе шетам. Машалла, добро, добро. Не, не фаќа толку, нема толкава карта на ова. Друго што имаш, ова види колкава плажа имаш. Ете одморот. И од овде до овде. Ќе трае, значи, одморот. Ќе трае, ќе трае, ќе трае колку сакаш. Тука имаш, гледаш и жирафа. Што значи те чека нешто високо, нешто што за другите е недостижно. Ама тука гледам и нешто попречување на желби. Не ќе добиеш од, или ова можда ако ќе одиш во Грција, да, не знам. Ама тука има некое попречување што тебе ќе ти смета, ама има излез од тоа. Ај го излез, го гледаш ова дрвото горе како е, со крошна, со што значи, ако е на почеток не, можда тебе ќе ти смета, потака во животот не ќе испадни дека е да и дека ќе е све добро на крајот. Од тоа не ќе излезат подобри работи. Со скалата ти кажав. Да. За змијата исто така, имаш око. Змија. Овде. Погледаш окото? Да. Сака, некој сака да те види. Е, сега кој не знам, овде све околу темно, што значи може да иде некое животно. Чуваш нешто? Да, куче мало. Едно само? Да. Како се вика? Беби. А, добро, беби, но после ќе се вика grown up, кога ќе порасне. Може би. Да. Ево, тука гледаш, имаш, ова ти е избор во животот, повеќе патишта, како громот што се. Тоа е громот ведро небо, значи нешто многу добро. Да. Се плашиш од змии? Не. Само дали некој символ или само змија? А или може да е и змија, може да е и шпагета, нешто, ама е вероватно змија повеќе. Сега има налето излегват, но тука пиши во високи треви да не се движиш. Аха. Овде имаш дожд, чадор имаш, така? Добро. Оти ако заврне да не се накисниш. Овде имаш балон, што значи летање, тоа значи ќе нешто над, освен што ќе полеташ Америка, него ќе достигнеш нешто повеќе во животот. Супер. Па тоа е супер, да. Да, искрено, се е супер. Се е супер, да. И толку. Готово. И тоа е тоа. Потребно е уште малце да се исполнат, да се исполни желбата. Да ставам рака по збор? Да. И ти веруваш во вакви работи? Па да, верувам во вакви работи. Добро, ама никогаш ме плашеле, не сум била сигурна дали сакам да слушнам. Јас сум Моџо Килингтон, професионален гледач на кафе од школата на Нермин Мијановиќ од Босна и Херцеговина. Добро, јас сум Божидар Божиновски, иначе врска немам со ова. Озбилно ми поверува дека знам да гледам. И мило ми беше што ти гледав. Мене ми беше многу драго. Многу убави работи и многу убава иднина. Благодарам многу. Се надам дека има уште една шанса. Кога сакаш можам да ти гледам. Веруваш во вакви работи? Веруваш. Верувам. Добро. А не треба, пошто све е измислено, ова врска нема со гледање. Ме зезаш. Добро. Тоа е тоа. Се уште малку да чуеш ова, да фати енергијата. Ајде. Отоманско гледање. А многу интересно ова. Е, да, ова во Босна го имам учено кај Мермин Мијановиќ. Тоа е од стари ваков, седми дан, трети ноќ. 2 години во виша школа. Мислам, има и постдипломски, али нема, мислам, не се живи од гледање кафе, еспресо пијат сите, се таму не можеш да видиш ништо. А само на турско се гледа? Само на турско се гледа, се гледа и на чај, ама нема повеќе со оние чај, треба со ливчиња. Мислам, во кесичка што ќе видиш, дека не чини чајот само. Да. И веруваш ти во вакви работи? Па да, се ми погоди, осмица, тоа стварно ме зачуди. Друго не погодив ништо? Само осмица? Не, не, ето и дека сакам. Добро, за иднината, да, во ред, тоа самата ќе треба да си го. Добро. Иначе врска нема од гледање, јас прв пат ова го правам во животот. Стварно? Да. А како знаеш се? Може да имам врска, не знам, не знам, али прв пат ми е ова. Стварно? Најстварно, најстварно, најстварно. Па добро, стварно погоди се. И стварно погодив и верувај си во тие што ги имаш желбите и ќе ти се исполнат, пошто А сега за џабе го држам ова. За џабе го држам. И за џабе притисна желба.